Кочанчани синоќа уште еднаш имаа можност да ја покажат својата хуманост на дело и да му помогнат на нашиот сограѓанин Андре Стојанов. Во спортската сала синоќа се одржа шестиот по ред хуманитарен концерт по патеките на Тоше, кој секоја година во чест на роденденот на Тоше Проевски го организира нашиот сограѓанин Тоше Илиев. Денеска организаторот Тоше Илиев информираше дека од концертот се собрани 24.000 денари, кои ќе бидат префрлени на сметката на Андре Стојанов. Еве и оваа година, шести пат по ред го организирав хуманитарниот концерт по патеките на Тоше, како што ветив, нели, еве ова традиција, и се гордеам со тоа што вие како телевизија и со помош на моите сограѓани го успеав да го одржам тоа редовно организирање и Благодарност до сите хумани граѓани на општината по завршувањето на концертот изрази и Андре Стојанов, за кого и оваа година се организираше концертот. На концертот настапија локални бендови и пејачи, меѓу кои Драгана Јорданова, Оливер Стаменков, Сања Златкова, Коко Бенд, Акустик Маднес со Јоле и други.